Поволните временски услови најавите за голем принос на жито годинава ги наметнуваат општо познатите проблеми на земјоделците со откупната цена на пченицата. Токму од таа причина со цел превенција, Министерот за земјоделие на средба со жито производителите од Пелагонија, каде ги предложи трите мерки за заштита на производителите. Првата мерка што е сега денеска ќе ме предложам, а тоа е ускладиштување на пченицата. Значи, проблемот во екот на жетвата, да го смалиме притисокот на пченица која што ќе се понуди на пазарот, значи, знаете вие дека ние живееме во едно пазарно општество, каде што цената ја формира пазарот, а не државата. Ние сега сакаме со оваа мерка да го намалиме, понудата на пазарот во екот на жетвата, така што веќе направиме истражување на овие капацитети за сместување. Имаме слободно негде за 80.000 тони пченица можеме да сместиме. Втората мерка се однесува на откуп за државните резерви исклучиво од домашните производители, додека пак третата мерка се однесува на интервентен откуп во момент на голема разлика меѓу откупната и продажната цена, па државата ќе ја субвенционира разликата. Од Сојузот на земјоделци истакнаа дека годинава ќе се борат за цената. Се се бара. Ние под 11 денари нема шанса да прифатиме цена. Средбата се случи во салата во Општина Новаци. Овие мерки што ги презема владата заедно со Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство се добре дојдени за нашите земјоделци. Со ваквите мерки мислам дека ќе се подобри ситуацијата на земјоделците со откупните цени на конкретно пченица. Министерот по средбата со пелагониските земјоделци ќе има средба со земјоделци од Егри на тема земјоделски задруги.